Иднината започна да се остварува. За прв пат возилата со ниски емисии, во кои спаѓаат електричните и плагин хибридите, се продадоа во поголем број од дизелите. Тоа го покажуваат резултатите на продажбата на нови возила што ги објави угледната аналитичка куќа JATO Dynamics. Според нив, во Европа во август се продадени 152.000 електрифицирани возила кои остварија пазарно учество од 21%. Истовремено, до купувачите стигнаа за 10.000 помалку дизели кои зафатија пазарен удел од 20%. Со тоа дефинитивно се става крај на една и означува почеток на нова ера во историјата на автомобилите. Тоа го потврдува и споредбата на продажбата на електрифицираните возила од јануари годинава до сега, која во однос на истиот период лани е зголемена за повеќе од осум пати. Овие трендови ја сменија и сликата на листата на најпродаваните возила, на чиј врв во август, место деценискиот владател Голф, се најде Дачија Сандеро. Како причина може да се смета и тоа дека најпродаван електричен модел е Volkswagen ID3, додека пак меѓу плагин возилата најмногу купувачи освои Ford Kuga.